Денес како и Тобако Центар Анафил во Кочени, Државната лотарија на Македонија заедно со познатата водителка Маријана Станојковска со многу музика и забава им овозможи на граѓаните да си ја пробаат среќата. Лотарија на Македонија им даде можност на кочанчани за добивки со богата понуда од нивната инстант лотарија. Ова промоција е во склоп на летните забавни промоции на Државна лотарија на Македонија, кои што се во тек. Денеска драго ми е тоа што сме во Кочани пред продажното место Анафил. Целта е да ги усреќиме луѓето, верните играчи на Државна лотарија на Македонија. Значи, слободно сите оние кои што сакаат да бидат дел од игрите на среќа, може да дојдат денес да си ја пробаат среќата на лице место. Секогаш велам дека оне кој игра тој добива, така што ете, верувате во среќата и бидете дел од игрите, затоа што само на таков начин или можете да освоите некоја си главна премија. Водителката Маријана беше задоволна од посетеноста и заинтересираноста на граѓаните. Граѓаните велат дека често играат, но не често и добиваат. Се зависи од нивната среќа која е релативна. До сега немаме информации кои се луѓе добила награда. Тој играте игри на среќа? Не многу често, али и па повеќе играам. Не сме играле. Не сме играле до сега. Сега гледам што е интересно. Али верувате во игри на среќа? Па веруваме. Секој може да си ја проба среќа и да си добие нешто. Живото е целиот среќа. Дали често играте игри на среќа? Често играм, ама слабо добивам. Во ова време на беспарица, граѓаните често се одлучуваат за некој од игрите на среќа како нивна последна надеж.